1,5 милион денари Обштина Штип инвестираше во мал мултирекреативен центар во населбата Ценјак 4, единствен од ваков вид во овој дел на градот. Вакви и слични центри предвидени се и во другите поголеми градски населби. Мало мини игралиште со вештачка трева за мал фудбал, целосно оградено, баскет игралиште со специализирана тартан подлога, ги реконструиравме детските реквизити, исто така уредивме со партнерно уредување патеки во самиот парк. Тоа е супер. Супер, не може да се жалиме. Браво, тоа е супер. Ама се што се прави треба да се одржава. Супер. Ние таму кај сите пенџонетски си на први